Огревното дрво од сега граѓаните ќе може да го купуваат преку интернет. Тоа им го возможува новата апликација која јавното предпријатие Македонски шуми ја стави во функција за да се олесни набавката и дистрибуцијата на овој енергенс, кој граѓаните во најголем процент го користат за грејење. Сите потребни информации поврзани со новиот начин на набавка на дрва и дрвни асортименти, граѓаните ќе може да ги најдат на интернет страницата на Македонски шуми. Новитет е дека имаме нова апликација и со поднесувањето се поднесува до сите шумски стопанства, се пополнува апликацијата и со тоа стапува на сила, значи, донесувањето на одлука за склучување на договор со лицето или правниот субјект кој сака да биде со нас. Сите должници на ова јавно предпријатие ќе бидат исклучени од можноста да извршат купопродажба на дрва и дрвни асортименти од било која подружница на јавното предпријатие Македонски шуми. Сите физички лица и сите правни лица кои го немаат подмирено долго спрема Македонски шуми нема да бидат во можност да купат дрва од нас. Македонски шуми имаме неколку развојни компоненти, инвестираме во неколку современи софтвери и ако правниот субјект или физичкото лице го нема подмирено долгот, не може да купи дрва од било која подружница во Република Македонија. Околу 95% од огревните дрва со кои во моментов располага подружницата Серта во Штип се запленети од дрвократци. По завршувањето на судската постапка, јавното предпријатие подружница Серта ќе може да ги понуди на продажба на сите заинтересирани.